Треба државата да врати со се буџетскиот дефицит некаде над 2 милиарди евра, отприлика 2,2 милиарди евра. Каква е структурата? 700 милиони евра е евроврзница која што владата на СДСМ и ДУИ ја има земено во 2022 година, на 4 години со каматна стапка од 7,5% ефективно. И таа треба да ја вратиме. Според првичните анализи кои што ги имаме, ќе биде многу поповолна од таа што тие имаат земено. Сега размислуваме само на купонот каков да биде. Буџетскиот дефицит, се разбира, стандардно треба да си се врати. Тоа е разликата помеѓу расходите и приходите. Планираме тој буџетски дефицит да го враќаме со хартии од вредност на домашниот пазар и доспеваат други заеми кои што владата на СДСМ и ДУИ ги има исто така подигнато во минатото. Со други зборови, над 2 милиарди евра треба да се вратат. Кога опозицијата спомна дека недостасувале 60 милиарди денари во буџетот, веќе 30 милиарди влегоа во буџетот, и ако на тоа се додадат и сопствените приходи, тие 60 милиарди веќе се во оптек и во ликвидност во државата. А вчера беше денот кога требаше правните лица да го платат ДДВ-то, нормално, данокот на додадена вредност. Сите бројки во декември се двоцифрено над прогнозите. И очекуваме не само што приходите ќе ги постигнеме, туку и ќе ги надминеме. Така што секоја нивна невистина се разбива со бројки. И тоа се факти. Но ќе мора јавноста да се навикне, бидејќи тоа е начинот на кој што ќе се обидуваат да привлечат внимание. Ние ќе си работиме, а тие нека сеат паника и страв.